Добар ден на сите. Согласно член 80 став 2 од деловникот на Советот на Општина Битола, ја отворам седницата на Комисијата за финанси и буџет на Советот на Општина Битола. Предлог е следниот дневен ред. Точка број 1, квартален извештај за извршување на буџетот на Општина Битола за третиот квартал од 2022 година. Точка број 2. Одлука за измена на распоредот на средства во буџетот на Општина Битола за 2022 година. Точка број 3. Одлука за примање на донација, набавка, транспорт и монтажа на спортска подлога за изработка на кошаркарско игралиште, дадена од страна на Интерворкс до ОЛ Битола. Точка број 4. Одлука за финансиска поддршка од Општина Битола во реализација на проектот за авантура преку граници. Точка број 5. Одлука за собствено учество на Општина Битола во реализација на проектот во споставување на Советодавен регионален центар за помош и поддршка на жртви на родово базирано и семејно насилство. Точка број 6. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на ценовникот за изведување на градежни и монтажни работи изготвен во програмата на Општина Битола за 2022 и 2023 година на јавното комунално предпријатие Водовод Битола. Точка број 7. Решение за давање согласност на градежни работи на комунално јавно предпријатие Нискоградба Битола за потребите на Општина Битола, рушење на постоечки објекти. Кој е за ваквиот, за предложениот ваков дневен ред? Ве молам да крене рака. 3 за. Преминуваме на точка број 1 и точка број 2. Благица Павели. Благодарам, председателке. Добар ден на сите. Да го проследиме најнапред образложението за извршување на буџетот на Општина Битола за третиот квартал од 2022 година. Според истиот, во буџетот на Општина Битола за третиот квартал биле реализирани приходи во износ од 677 милиони денари од планираните 1 милиарда денари од вкупниот буџет на Општината или реализација од 65,69%, додека реализираните расходи се исто така реализирани во износ од 677 милиони денари од планираните 1 милиарда или 65,69%. Динамиката на движење на приходите во третиот квартал е следнава. Данокот од доход од добивка од капитални добивки во третиот квартал е реализиран со 76,25%. Данокот на имот со 74,15%. Данокот на специфични услуги со 78,12%. Такси за користење или дозволи за вршење на дејност со 6,34%. Глоби судски и административни такси со 56,96%, такси на доместоци со 57,11%, други неданочни приходи со 67,4%, продажба на земишти и нематериални вложувања со 33,31% и трансфери од други нивоа на власт со 69,31%. Вкупните расходи се реализирани според програмите на следниот начин. Програмата Совет на Општина Битола е реализирана со 64%, локален економски развој со 74%, потикнување на развојот на туризмот со 50%, програмите за енергетска ефикасност со 28%, програмата градоначалник со 74%, локалната самуправа со 55%, општинската администрација со 65%, капиталните трошоци на општината со 11,89%, субвенции за јавните предпријатија 86,96%, јавното осветление со 82,74%, јавната чистота со 66,80%. Програмата за одржување и заштита на локални улици и патишта и регулирање на сообраќајот со 73,7%, одржување и користење на паркови и зеленило со 78%, други комунални услуги со 60%. Други градежни работи со 46,60%, изградбата на системи за водоснабдување со 74,32%. Изградби и реконструкција на локални улици и патишта 55,86%. Изградбата и реконструкција на локални улици и патишта, реконструкција на мостот на реката Курделес на улица Довлеџик со 100%. Изградбата и реконструкција на локални улици село Логоварде 89,79%. Изградби и реконструкција на
Развојни проекти Линденска 100%, изградби и реконструкција на локални патишта и улици 86,59%, локален пат цело Трново-Магарево со 92,68%, реконструкција на улица Македонска Фаланга 100%, изградба на фекална канализација 56,37%, реконструкција на атмосферска канализација на улица Довледжик 100%, други комунални услуги, програмата капитални расходи реализирана со 35,18%, изградбата на собраќајна сигнализација со 17,12%, музејска и кинотечна дејност со 44,79%, културни манифестации и творештво со 68,96%, спорт и рекреација со 91,45%, спорт и рекреација капитални расходи со 96,71%. Основното образование програмата е реализирана со 57%, противпожарната заштита со 39,77%. Заштитата на животната средина, капитални расходи, реализирана со 34,17%, урбанистичкото планирање со 75,88% и родовата еднаквост со 16,10%. Корисниците на средства од наменска и блок дотација имат реализација од 63,59%. Или по програми реализацијата е следнава. Детските градинки имат реализација од 45,59%, домо за стари лица 52%, музејска и кинотечна дејност 68,97%, основното образование 71%, средното образование 56,46% и противпожарната заштита од 74,79%. Вкупните реализирани приходи и расходи кај сметката од самофинансирачки активности има реализација од 29,3%. Реализацијата по програми е следнава. Детските градинки имат реализација од 23,85%, домо за стари лица 58,71%, капитални расходи на детските градинки 1,19%, капитални расходи на домо за стари лица 5%. Програмата музејска и кинотечна дејност е реализирана со 9,77%, основното образование со 9,81%, средното образование со 22%, а капиталните расходи кај основното образование се реализирани со 7,40% и капиталните расходи кај средното образование со 1,80%. Вкупните тековни оперативни приходи од донации од планираните 101.000 денари приходовани во третиот квартал се 34 милиони денари или имаме реализација од 33,45% и со средствата од донации се реализираат проекти кај локалните јавни установи, училиштата, градинките, општината и друго. Повелете со прашања за кварталниот извештај. Па да благодарам, Благица. Дали некој има прашање? Повелете, колега Бајковски. Дали може да ни пратите, или долу ги имате сега податоците, како беше извршувањето на третиот квартал на буџетот на Општина Битола 2018, 2019, 2020 и 2021 година? Да, ќе ви пратам. На сите советници, така? На сите советници ќе пратам. За реализацијата. Баравме квартални извештаи? Процент на реализација на третиот квартал. Мислам дека ги имаме и на платформата. Не знам кој треба да прашаме дали имат юзернейм новите советници и дали може да влезат. Ве молам да ги контактирате ако немат на сите советници да се пуштат нови юзернейм и пасворд и да можат во секој момент да влезат на платформата. Знаете за која платформа зборам, за од UNDP што ја имаме. Така? Во ред дури да добијат, испратете ни ги податоците на сите советници. Ви испратам. Благодарам. Да преминеме на втората точка. Повелете. Одлука за измена на распоредот на средствата во буџетот на Општина Битола за 2022 година. Ова одлука е последна одлука која се носи за буџетот, за измените на буџетот за 2022 година и е донесена врз основа на предлог програмите, измени и дополнување на програмите за надоместокот за уредување на градежно земјиште, измени и дополнување на програмата за одржување на комунални објекти и инсталации и патна мрежа и улици во Општина Битола, како и промени во програмата за локалната
локален економски развој. Според истите се вршат измени во следниве програми. Имаме измена во програмата Совет на Обштина Битола, каде што се намалува постојаната резерва за 300.000 денари, имаме зголемување на социјалната парична помош во висина од 200.000 денари. Намалување имаме во капиталните трошоци за 2.421.725 денари, а зголемување на ставката за електрична енергија во програмата Јавно осветление за 1 милион денари. Според измените во програмата за надоместок за уредување на градежно земиште, имаме промени во следниве програми: изградба и реконструкција на локални улици и патишта, изградба на сообраќајна сигнализација, изградба на системи за водоснабдување и други комунални услуги и капитални расходи, како и во програмата за музејска и кинотечна дејност. Исто така, имаме промени во колоната дотации, вршиме пренамена на средства, имено заради вишокот на средства кои беа планирани во делот на основните плати и придонеси на вработените во основното образование, се намалуваат истите ставки и средствата се пренаменуваат за електрична енергија, течни горива, материјали за разни поправки, одржување на зградите, дезинфекција, деретизација и поправка и одржување на друга опрема. Ви благодарам. Благодарам. Дали некој бара збор? Прашање? Таколку немаме прашања, Благица, благодарам. Преминуваме на точка број 3. Одлука за примање донација, набавка, транспорт и монтажа на спортска подлога за изработка на кошаркарско игралиште дадена од страна на Интерворкс до ЕЛ Битола. Представник Павел Ивенцо. Благодарам. Значи, врз основа на изработената техничка документација за реконструкција на игралиштата во Брусничко-Лавчански регион 1, тоа е во зелениот појас над улица Булевар Социалистичка Револуција, таму има три игралишта, кошаркарско, ракометарско, односно фудбалско и тениско игралиште. Значи, Интерворкс пројави желба да даде донација за поставување на тартан подлога, така поточно кажано популарно, на игралиште за кошарка, две табли со обрач по стандард на ФИБА и обојадисување на постечките огради и поправка на постечката ограда на овој игралиште. Прашања? Благодарам. Преминуваме на следна точка. Точка број 4, одлука за финансиска поддршка од Обштина Битола во реализација на проектот Авантура преку граници. Дејан Повели. Благодарам, председателке. Добар ден на сите. Со оваа одлука се предлага доделување на финансиска поддршка од Обштина Битола за реализација на проектот Авантура преку граници, Adventure Across the Borders, Adventure. Обштина Битола се предлага да учествува со собствени средства во висина од 2.400.000 денари, кои што финансиски средства се обезбедуваат од буџетот на Обштина Битола, од програмата за туризам за 2022 година, а ќе бидат префрлени на Националниот парк Пелистер за реализација на проектни активности опфатени во програмата на јавната установа НП Пелистер за авантуристички парк Авантура преку граници. Тоа би имал јас накратко. Доколку има прашање, повелете. Доколку немаме прашања, благодарам. Преминуваме на следна точка. Точка број 5, одлука за собствено учество на Обштина Битола во реализација на проектот во споставување на Советодавен регионален центар за помош и поддршка на жртви на родово базирано и семејно насилство. Повелете. Мислам дека имаме кворум и за еднакви можности, да не држиме посебно едно образложение, ќе биде за двете, може? Павелијаните. Благодарам, председателке. Значи, одлуката ја добивте сите советници. Обштина Битола издвојува милион денари за конечно да профункционира таков регионален советодавен центар за жртви на семејно и родово базирано насилство, со тоа што од идната година веќе се вклучуваат и другите општини соседни кои припаѓаат природно во Пелагонискиот регион. Заедно со одлуката
испратено ви и образложение, така што оправданоста и потребата од оваков центар е повеќе од потребна, заради тоа што бројките со кои што се соочуваме, а кои ги даваат официјалните институции, се навистина поразителни. Се стои во образложението и во одлуката, доколку имате прашања, повелете. Јас имам прашање. Дали имаме поддршка од другите општини финансиски, дали ќе имаме и дали имаме некои прелиминарни разговори со градоначелниците на Пелагонискиот регион? Со делот со сите градоначалници и разговарано на заедничка средба која што ја имаат во рамките на средбите, редовните средби на Пелагонискиот регион, и мислам дека сите градоначалници, со исклучок на еден, се подготвени да влезат и да учествуваат во еден ваков проект. Нормално, нивното учество и со алокацијата на финансиски средства би била во сооднос со тоа колку жители имаат тие. Тие се сепак помали општини, така што и натаму товарот финансиски ќе биде на општина Битола. Во ред. И уште едно прашање имам. Овие средства што сега ќе ги одобриме, од прилика за колку време би можеле да бидат помош на националната мрежа? Ќе бидат веднаш префрлени. Да, меѓутоа, одржливоста ме интересира, колку време би можело да се функционира? Значи, ова е планирано да функционира една година. Добро. Така што за следната, во следниот буџет, повторно го планираме истиот износ, со тоа што го зголемуваме за износот кој го додаваат другите општини од Пелагонискиот регион. Добро, благодарам. Прашања? Доколку немаме прашања, преминуваме на точка број 6. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на ценовникот за изведување на градежни монтажни работи, изготвени по програмата на Општина Битола за 2022 и 2023 година, на јавното комунално предпријатие Водовод Битола. Не гледам директор во салата. Не, директорот не го гледам во салата. Значи, директорот не е дојден, јас како технички директор и Горан Стефановски советник на директора. Ако ќе ве молам да му се јавите на директорот да дојди, а вие можете да објасните во тек на време. Меѓутоа, ако имаат советниците прашања до директорот, ќе направиме пауза и ќе го почекаме. Дури не дојди, нема да ја гласаме точката. Повелете. Значи, јас можам да кажам дека го направивме овај ценовникот заради тоа што има разлики, значи, во цените, покачување на цените на материјалите кои ги добиваме и, нормално, и градежните работи. Градежните работи се, цените на градежните работи се преземени од одобрениот ценовник, веќе што му е на ниско градба, со дополнување наше од некои други работи што не се опфатени во тој ценовник. Побаре го директор. Ние ги работиме, значи се составен дел на нашите проекти кои ги изработуваме и преземени се од цените што ги добиваме со тендерот за набавка од мал обем градежни работи. Монтажните работи се спрема цените кои ги добивме со рамковниот тендер, собрани од 4 фирми кои ги, да речем, го поминаја тој филтер на набавка, и со плюс додадено монтажа и транспорт. Тоа е тоа во главно, ако ве интересира нешто конкретно. Благодарам. Прашања? Јас имам прашања. Значи, материјалот кој го добивме имаше еден дел кој беше споредбен. Да. Дел од цените кои ги имаше дадени нови, стари цени не постоја во тој ценовник. Ме интересира, за прв пат се извршуваат некои од активностите? Да. За некои, значи... Значи, јас зборувам за скоро цела страна, празна, која што воопшто нема стари цени. Да. Значи, тоа се делови кои ги набавуваме, за кои што имаме
цени, а предходно не беа опфатени со предходниот ценовник. Може се некои работи што многу ретко ги употребуваме и кој знае дали ќе ги употребиме, меѓутоа и за нив оформивме цени. За се што набавуваме, за се што мислиме дека има можно е да имаме потреба, за се изготвивме нов ценовник. Второто прашање, меѓутоа не знам дали можете вие да ми го кажите, значи ги зголемувате цените заради недостаток на финансиски средства за да извршувате услуги, така? Значи не е заради недостаток на финансиски средства, туку заради зголемени цени на набавните материјали. Пример можам да ви кажам, на пример сега паркот што го правевме довледжик. Го работевме по стариот ценовник. Стариот ценовник, набавка, транспорт и монтажа на цевката што ја клававме во парко, беше 150 денари по ценовник од 2014 година по кој што работевме, а ние материјалот го набавивме по 400 денари метар должен. Значи, такви има разлики во цените на некои од материјалите. Некои се приближно исти, некои се, значи, драстично зголемени од добавувачите. Од 100 до 300% се зголемени некои ставки. Добро. На другите прашања не можете вие да ми одговорите. Некој друг дали има прашања? Доколку немате, бидејќи тука директорот на Нискоградба, ќе продолжиме со следната точка, па ќе се вратиме на ова. Повелете, директоре. Здраво на сите. Точката поднесовме од причина што за потребите на општина Битола, кога го донесовме првиот ценовник за рушење на објекти, кога се рушеше судот за прекршоци, тој ценовник тогаш го прилагодивме и мислевме дека само таа работа ќе ја завршиме. Но како се јави потребата на општина Битола да не ангажира дополнително за јад, за челични конструкции, имавме, ни се јави проблем околу наплата на услугата, затоа вршиме дополнување за позиции кои што ги немавме во стариот ценовник, а тие што се повторуваат, само е тргнат делот на транспортот. Значи, не знае, мислам, бидејќи рушиме за општина Битола на приватни лица, сега имаме цени од типот рушење, утовар и одлагање на депонија, а сега се воведе и нова цена, само рушење на постоечки објект, без утовар и одлагање на депонија. Значи, за да не се изложуваат граѓаните на дополнителни трошоци од типот, ако се руши објектот и се остави таму, а собственикот го одложи срушеното, ние, ако го фактурираме према општина со транспорт, тогаш општината ќе оплати, но го фактурира на приватникот, за да не се изложуваат граѓаните на дополнителни трошоци и заради да имаме можност правилно да ги фактурираме постоечките ситуации, од таа причина се решивме на ова дополнување на ценовникот. Благодарам, директоре. Прашање? Доколку немате прашања, благодарам за присуството. Преминуваме на гласање. Точка број 1. Квартален извештај за извршување на буџетот на Општина Битола за третиот квартал од 2022 година. Кој е за, ве молам да крени рака. 3 за. Точка број 2. Одлука за измена на распоредот на средства на буџетот во Општина Битола за 2022 година. Кој е за, ве молам да крени рака. 3 за. Точка број 3. Одлука за примање на донација, набавка, транспорт и монтажа на спортска подлога за изработка на кошаркарско игралиште дадена од страна на Интерворкс ДОИЛ Битола. Кој е за, ве молам да крени рака. 4 за. Одлука за финансиска поддршка од Општина Битола во реализација на проектот Авантура преку граници. Кој е за, ве молам да крени рака. 3 за. 4 за. Точка број 5. Одлука за собствено учество на Општина Битола во реализација на проектот во споставување на Советодавен регионален центар за помош и поддршка на жртви на родово базирано и семејно насилство. Кој е за, ве молам да крени рака. 4 за.
Точка број 6. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на ценовникот за изведување на градежни и монтажни работи, изготвен по програмата на Општина Битола за 2022 и 2023 година на јавното комунално предпријатие Водовод Битола, кој е завемолам да крени рака. 2 за, против, воздржани, 2. Точка број 7. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на ценовникот за изведување на градежни работи на комуналното јавно предпријатие Нискоградба Битола за потребите на Општина Битола, рушење на постоечки објекти, кое завемолам да крени рака. 2 за, против, воздржани, 1. Со тоа го затворам дневниот ред на Комисијата за финанси и буџет. Дали може да гласаме точката и на Комисија за еднакви можности? Дневен ред. Точка број 1. Одлука за собствено учество на Општина Битола во реализација на проектот во воспоставување на Советодавен регионален центар за помош и поддршка на жртви на родово базирано и семејно насилство, кое завемолам да крени рака. 4 за. Со тоа ја затворам Комисијата за еднакви можности. Ви благодарам за присуството.